Комисијата за организирање на настани и културни манифестации при Обштината Делчево го распиша јавниот конкурс за доделување на награди за литературни творби, посветени на темата 24 мај, Свети Кирил и Методи. Поводот е чествувањето на Денот на македонските просветители, а воедно и патрони на Обштината Делчево. Со литературните творби ќе може да се конкурира во три категории: за ученици од основни училишта од 6 до 9 одделение, ученици од средно училиште, како и возрастни автори. За секоја од трите категории ќе се доделуваат прва, втора и трета награда, а наградите ќе се состојат од диплома и книги. Заинтересираните литературните творби посветени на темата 24 мај Свети Кирил и Методи ќе треба да ги достават во три печатени примерока во шифрирана форма, во посебен плик со податоци за авторот со одбрана шифра. Творбата и пликот со податоците за авторот треба да биде исто така ставено во друг плик со адреса на организаторот и со назнака за предвидениот конкурс, а исто така творбите треба да бидат доставени до архивата на Општина Делчево на адреса Светозар Маркович, број 1, Делчево. Изборот на наградените ќе го изврши комисија формирана за таа намена. Конкурсот ќе трае заклучно со 17 мај 2013 година, петок, а творбите доставени по истекот на тој рок нема да бидат разгледувани.